Здраво и добро дојдовте во уште едно видео на каналот Ти можеш. Во денешното видео ќе зборуваме за почита и за тоа што кога не се чувствуваме доволно почитувани од некого, како реагираме, дали тоа зависи од нас, дали има некаква врска со нас, како се однесуваме ние со себе си, дали ние сами доволно се почитуваме, дали знаеме да ги почитуваме другите и некои други теми и дилеми и моите размислувања кои ќе ги споделам со вас во ова видео. Инспирација ми е тоа дека многу често можам да чујам дека луѓето не се чувствуваат почитувано и не ја добиваат почитта која сметаат дека ја заслужуваат, независно дали се работи за почит од родителите, од децата, од партнерот, на работното место, кај помладите луѓе, од нивните родители, од нивните пријатели, од колегите на работа и така натаму. Почита е многу битна во сечи односи и за да имаме еден здрав однос, треба да ја почитуваме другата личност, да го почитуваме туѓото време, туѓото потреби, здравите граници кои што ќе ни ги постави. Меѓутоа, не функционираме сите така, односно не знаеме да го правиме тоа, не знаеме да го препознаеме или не знаеме да го искажеме на адекватен начин како што на другата личност ќе ја одговара. И многу често може да дојде до некои непријатни ситуации во која другата личност ќе се чувствува непочитувана, а ние воопшто нема да бидеме свесни ни зошто е тоа така, ни што сме направиле. А и обратно, ако ние се чувствуваме така, треба да видиме дали личноста која што не ни ја искажала почитта која ние сметаме дека требало да ја добиеме, може би и не е свесна за тоа. Најдобро за се и секогаш е да се искомуницира, да се поразговара, да се каже како се чувствуваме, да се постават правила, да се побара на крајот на краиштата таа почит, за да видиме дали другата личност не почитува затоа што тоа го прави несвесно, не почитува затоа што не знае да почитува или не почитува затоа што толкуму нас не почитува. Во последниот случај, тука е јасно дека доколку некој не ни покажува и укажува почит, едноставно нема што да бараме тука, едноставно нема здрав однос, нема блискост, нема пријателство, па дури нема ни професионална комуникација, доколку нема почит, туку напротив конфликти, навреди, разни мобинзи, булинзи и така натаму. Што се однесува до другите два случаи, кога може би личноста не е свесна дека тоа што го прави за нас е непочитување или не знае да ни искаже почит онака како што ние сме замислиле дека треба да ни покаже, тогаш ако после известна комуникација се промени од вас, зависи дали ќе простите, прогледате низ прсти, заборавите во име на целокупниот однос, доколку се разбира, има други вредности во тој однос и доколку вие одлучите дека заслужува да биде тоа заборавено, ставено настрана и така натаму. Е битно затоа што за сите нас не е иста дефиницијата за тоа што значи почит. Сите ние не искажуваме почит на еднаков начин, исто како што не искажуваме љубов на ист начин. Не користиме исти јазици, исти начини за искажување на одредени емоции, чувства, се ќе биде залудно потрошено време и енергија, доколку не разговараме и не расчистиме и не утврдиме според нечија дефиниција што значи тоа. Може би според нечија дефиниција тоа е почит, може би на други начини ни укажува почит кои ние не ги забележуваме, затоа што нашата потреба е сосем поинаква, нашиот начин е сосем поинаков. Друго за што сакам да зборувам е да се запрашаме и ние себе си, дали ние умееме да почитуваме, дали доволно ги почитуваме нашите родители, нашите партнери, пријателите, колегите на работа и децата на крај, независно дали се тоа наши деца, туѓи деца, деца со кои работиме. Затоа што многу е битно кога очекуваме да бидеме почитувани, а претпоставувам дека сите сакаме да бидеме почитувани од другите, со личен пример да го покажеме тоа. Ние да ги почитуваме другите луѓе, да ги почитуваме нивните личности, нивното време, тоа што го направиле низ животот и постигнале, да ги почитуваме нивните граници кои ни ги поставиле и на крајот на криштата да го почитуваме и она што не ни се допаѓа, затоа што тоа е личен избор и секој има право да избере како што сака, а наше е нормално да го прифатиме тоа или не, другата личност ќе си продолжи така како што си избрала. Најчесто кога имаме
проблем со туѓата почит, постои голема веројатност дека постојат можеби некои луѓе кои ние не ги почитуваме доволно или не ги почитуваме на начинот како што тие сакаат да бидат почитувани. Тоа се разбира, не го оправдува туѓото непочитување и ништо не менува во тоа дека ние треба преземеме тоа што мислиме, да разговараме, да расчистиме, да заминеме, да прекинеме некој однос доколку сметаме дека не сме доволно почитувани, но во исто време не амнестира нас да провериме како стоиме ние со тоа што го очекуваме од другите, како стоиме ние со почита кон другите, може би на истиот таков начин да поразговараме, да ги прашаме, да видиме дали тие се чувствуваат почитувани, дали начинот на кој ние тоа го правиме е адекватен на нивните желби и потреби. Дали можеби ние сме убедени дека сме луѓе кои знаеме да почитуваме, а фактички тоа другите не го мислат за нас. Најбитното прашање во сето ова, а тоа е дали ние се почитуваме себе си доволно. Дали ние се почитуваме себе си како личност, со сите наши достигнувања, со се што сме направиле, со сите наши успеси, но и со сите наши слабости, со сите наши неуспеси и со оние работи од кои не сме задоволни, меѓутоа се уште се дел од нашиот живот. Дали ние се почитуваме себе си комплетно, дали ние јасно ставаме до знање дека се почитуваме себе си и дека очекуваме и другите да не почитуваат. Дали ние со нашиот однос кон себе им покажуваме дека сакаме да бидеме почитувани, дека тоа ни е многу важно во еден однос, во една комуникација. И тоа се однесува кон партнерот, кон децата, кон родителите, пријателите, колегите на работа, кон сите. Доколку ние не се почитуваме доволно себе си, не се вреднуваме, доколку ние не ја почитуваме собствената личност, се што сме постигнале, тогаш ни другите нема да ги почитуваат. Но она што е уште побитно, доколку ние не се почитуваме себе си во односите, комуникацијата, во тоа што го градиме со другите луѓе, доколку не знаеме отворено, јасно и гласно да кажеме кога нешто ни смета, нешто не ни се допаѓа, некаде не се чувствуваме природно, нечи однос не е адекватен за нас, се до тогаш не можеме да очекуваме од другите да не почитуваат. Значи, за да бараме да не почитуваат другите, најпрвен треба да се почитуваме себе си, ние јасно и гласно да им кажеме и да им покажеме што значи за нас почит и како сакаме да не почитуваат. Се разбира, луѓето на кои сме им битни, луѓето кои сакаат да останат со нас во однос, кои ни се пријатели, кои се дел од нашето обкружување, ќе се прилагодат, ќе се согласат, ќе најдеме заеднички јазик, ќе ни ја искажат почита која бараме, а другите кои едноставно нема ни да ни слушаат, на кои воопшто тоа не им е битно, кои можеби и ќе ни го кажат тоа дека тоа многу не е битно, можеби и не е. Меѓутоа, ако нас не е битно, битно е. И тука нема што да се разговара. Секогаш кога ќе направиме компромис, кога ќе столерираме, кога ќе попуштиме некому, ние фактички одиме против себе. И да, луѓе сме, тоа понекогаш и ќе ни се случи, еднаш, два пати. Меѓутоа, не треба да се ставиме во подредена состојба во која што ние постојано ќе разбираме, прифаќаме, ќе имаме почит, разбирање за другите, а во меѓувреме ќе се чувствуваме неразбрани, непочитувани и едноставно ќе живееме непотребно isfrustrirani, токму затоа што не знаеме јасно и гласно да кажеме до овде и понатаму не може. На овој начин ќе се однесуваш со мене и ќе ти бидам благодарна за тоа и се ќе биде во ред и ние ќе имаме убав однос. Меѓутоа, понатаму едноставно не дозволувам. Како и за се друго, така и за почитта, јас секогаш го свртувам и задржувам фокусот на нас, на нашите постапки, на нашите реакции во одредени ситуации на одредени луѓе. Нашите реакции ќе им покажат на другите луѓе што сакаме, што не сакаме, што дозволуваме и што не дозволуваме. А се до тогаш, додека ние не научиме јасно и гласно да ги искажеме своите желби и потреби и прво ние да ги почитуваме и прво ние себе си да се почитуваме, не можеме да очекуваме тоа да го прават и другите. Почитувај себе си, почитувај ги другите, за да те почитуваат. Доколку не е така, секогаш може да се прекине некој однос,
секогаш може да завртиме грб, секогаш може да заминеме и да ги почитуваме другите оддалеку. Ви посакувам убав ден, претплатете се на каналот, ставете лайк, споделете го видеото ако сакате, коментирајте и се надевам дека на некој начин ви служи. Се гледаме со некој следно видео со некоја нова тема.